Се затвори местната матична служба во долненското село Костинци, која постои подолго од еден век. Над 3500 жители, претежно возрасни земјоделци од 12 околни и сѐ уште живи села, сега за еден обичен извод ќе треба да патуваат преку 70 километри до подрачното одделение во Прилеп. Крајно изреволтирани, тие преку мирен протест и со петиции си ја бараат матичната служба назад. Матичнава служба ни беше прозорец ко светот, за сите села ќе се расплачам. А сега ќе ни ја зема и незе и што направивме ние? Причината е да го доуништат селово. Да пропадне. Еве почна да градиме куќи сите како што идиме, навака правиме куќи, правиме, ама овие сакаат да го уништат и тоа и да го исчистат место. Зашто да одиме во Прилеп или на друго место, кога тука била од дедовците наши, татковците, овдека била таа? Овде се претежно стари луѓе. За една умреница треба да одиме ние Прилеп или каде било. Како ќе појде еден стар човек да извади една умреница или да го пријави, или да го одјави? Татко ми уште бил матичар овде, татко ми е починат на 90 години. Овде да си остане на сите 12 села овде што се. Да оди Прилеп да се малтретира. Тоа е срамота. Со матичарите кои што работеа овде сме си како фамилија. Во секое време ни беа на располагање за сите наши потреби. Ноќе, дење, празник или делник. За час се бркаа работите. А сега ќе треба многу да ден губиме. Разочарано раскажува Муарем Синановски од село Пешталево. Имав едно внуче јас, болно ми беше. За Турција го носив, сега пред два месеца. Во 10 дојде, ноќе ми отвори, ми даде за снаата, за сино и за внучето, операција се правеше од тумор. Во Турција, мораше да ме под хитно, имам незакажано. И сега ќе да речам, не, сега ќе одам јас Прилеп да го молам, дај ми извод, утре треба да заминам. И од подрачното одделение на матичната служба во Прилеп признаваат дека местната канцеларија во Костинци треба да остане и да продолжи со работа. Пред се, заради големиот обем на работа, каде месечно се издаваат над стотина изводи, што било повеќе дури и од Крушево и Македонски Брод. Но по одлука на Управата за водење на матичните книги при Министерството за правда, сите помали месни канцеларии на Управата на територијата на Република Македонија ќе биле затворени заради намалување на трошоците на службата, но и заради дигитализацијата на системот. Ова пак ќе биде дополнителен проблем ако се знае дека во поголемиот дел од населените места интернет комуникацијата е слаба, а населението е електронски неписмено, велат од Прилепската матична служба, каде има и недостиг од кадар.